Добро вечер на сите. Се радам дека сте добри. Јас сум исто така добар. Фалови на сите изминативе неколку дена што ми се јавувате, што ми пишувате пораки, што ми искажувате голема поддршка. Секако дека има и од оние кои што се уште ме навредуваат, кои што ја коментираат ситуацијата, ситуацијата која што изминативе неколку дена е многу актуелна, се уште е многу актуелна. Видовме дека изминативе неколку дена буквално сите медиуми во Македонија пишуваат а, неколку национални телевизии споделија за се она што се случува. А, меѓутоа, морам веднаш да кажам дека ниту еден медиум, ниту еден новинар, ми се нема јавено изминативе 5 дена за било каква изјава за настанатава ситуација, ниту да земи изјава во однос на се она што го читаме, односно дека ми е ја забранет јавен настап и дека ми е одземен пасошот. А, би сакал да искористам, нели, својата платформа во овој случај кога веќе никој не ми сака и не зема изјава од мене и никој не не сака да ја слушна втората страна токму за моја среќа во несреќа ја изградив ова најгледана платформа YouTube во Македонија па верувам дека заслужувам и ја шанса да си го кажам својот. многу ми е жал што таа мајка и татко и семејство и сите вие близки што сте и не знам сите кои што ме поддржувавте изминативе неколку години изминативе неколку дена слушате нели и пресуда за затвор одземање на пасош и дека ми е забранет јавен настап. Оно што ми е многу чудно изминативе неколку денови, или прв пат се соочувам со вакво нешто, никогаш предходно во мојот живот не сум имал никаков проблема камо ли да завршам на суд, е што ги читам информациите исто како што и вие ги читате. Не само што ми се нема јавено ниту новинар, туку ми нема никакво објаснување или покана за на суд или било што стигнато до денес. И денеска не ми стигна, па сакам да го кажам следново кое што се надевам дека медиумите ќе го пренесат онака како што е кажано. Јас и мојот адвокатски тим денеска добивме решение, односно лично јас бев во суд да си го земам сам тоа решение кое што во моментов вели дека сум под мерки на предпазливост. Во известувањето кое што го читавте изминативе 2-3 дена, можете да забележите на крајот дека пишува дека имаме 3 дена за жалба, па веднаш сакам да кажам дека нема да се жалам на ова одлука бидејќи доколку убаво прочитавте во самиот надпис на сите медиуми, не ми е забранет јавен настап. Туку се забранува јавен настап со кој се промовира ширење расистички и ксенофобичен пишан материјал, слика или друга репрезентација на идеја или теорија која помага, промовира или потикнува омраза, дискриминација или насилство. Јас тоа секако дека нема да го правам, затоа и нема да се жалам на ова одлука на судот. Исто така би сакал во овој момент да кажам дека ситуацијата на во видеото, спорното видео, сега нема да ја коментирам, туку ќе ја коментирам на првото рочиште на суд, која што е на 27. март во 11. часот наутро. Оно што сакам следно да го кажам е дека ми е жал што никој од новинарите на повеќе од 50 медиуми кои што објавија за настанатава ситуација лично не ми се јави за да побара било какво објаснување во оваа ситуација. Па пак ја кажам, сум срекен што еве во оваа ситуација имам како да ви собратам, а вие да чуете. На многу наслови кои што сега ги гледате во моментов околу мене, можете да забележите дека е објавено дека ми одземен пасошот и дека ми е забранет јавен настап. Одземен пасош сите знаеме што значи, а забранет јавен настап исто така сите знаеме што значи, односно да немам право на јавен настап. Се што моментално е како мерка за предпазливост е да нема содржина која што ви прочитав каква да не биде. Она што јас никогаш не сум го правил и секако дека нема да го правам виднина. Би сакал да им сообратам на сите новинари во Македонија во моментов. Јас не сум новинар, јас не сум пак ниту водител. Јас имам канал на социјална мрежа. Вие сте тие кои што треба да бидете вој момент со новинарски кодекс и да пренесувате транспарентно. И е според мене нефер да споделувате вакви наслови да доведувате мои близки луѓе, па и мене, во страф и да крирате а, една поинаква слика за јавноста во овој момент. Не сакам да ве нападам, разбирам дека во моментов сите се борат за кликови и тоа го добиваат, меѓутоа во сликите кои што се појавија видовте релевантни веб во Македонија, односно портали, кои што досега јас сум сметал дека не шират лажни вести, А она што е реалноста е, нели, во насловот пишува забранет јавен настап и одземање на пасош, а потоа во самиот текст пишува одземање на пасош за латас, за мене такво нешто не постои, и во самиот текст пишува и се објаснува каков јавен настап. Би сакал да ви кажам повторно, дека секоја моја излагање на оваа тема во иднина ќе биде на суд, јас ќе ве замолам сите новинари, сите мои излагања следни во суд да ги изнесувате онака како што се и се надевам дека, нели, барем малку колегијално ќе биде се фер и дека ова видео ќе биде објавено исто така на вашите медиуми за луѓето да имаат вистинска слика. Како за крај ќе кажам дека ми е стврно жал што се наоѓам во ваква ситуација. Тие што ме следите долго време, знаете каков човек сум. Оние што сте ми многу лути во моментов и си имате искрирано слика, нели само по тоа видео, дали е 15 секунди или саат време или два, не е битно. Јас ке се потрудам во наредниот период што следува на вас да ви го сменам тоа размислување и да видите каков човек е Стефан. А, јасно ви е дека нема подкаст делава. Едноставно се договорив со гостите кои што требаше да бидат следни малку да паузираме бидејќи не би сакал да ги доведам и нив нели во лоша ситуација но сакам да ви кажам дека секако дека продолжуваме понатаму мене не ми е забранет јавен настап и едноставно не знам ќе се потрудиме да продолжиме со позитивна енергија и со се она што го работев пред да се случи се ова ви благодарам што сте со мене во најтешките мигови во мојот живот ќе излеземе заедно како победници од ова и ќе продолжиме по патот кој што го започнавме. Се гледаме во ново видео, се надам дека ќе ме поддржите со лайк like и subscribe и секако тука е опцијата Супер Тенкс. доколку сакате да го поддржите Стефан Лазаров. Чао дечки.